Тендерот за набавка на читачи на отпечатоци на прсти од германската фирма Dermalog бил транспарентен. Опремата се тестира и нема простор за загриженост дека има евентуални проблеми, смета премиерот Заев. По информациите дека истата фирма стои зад набавката на биометриска опрема користена во Афганистан, која затаела на избори, поради што резултатите доснеле со месеци. Процесот на тестирање и поставување на опремата е под мониторинг, а за успешни избори потребно е сите институции да бидат максимално одговорни, порача премиерот. Самата постапка помина во фаза на управна контрола преку Бирото за јавни набавки и таа е одобрена. Понатаму помина фаза на жалба преку Второстепената комисија за јавни набавки и таа е одобрена. Односно ги спазува сите процедури согласно законите за јавни набавки и она што е најнеопходно, пропишано целосно согласно критериумите во тендерската постапка. Овде знам, Државната изборна комисија имаше експерти во помош на самата постапка и ние досега немаме никаква причина да веруваме дека тоа нема успешно да се спроведе. Јас сакам да охрабрам пред се институциите будно да го следат целиот процес за навремено и успешно да биде завршен, но истовремено секако сите својата одговорност до максимум да ја држиме и посветеноста во мониторингот на целиот овој процес, затоа што сите сакаме успешно да заврши. Од германската Dermalog не добивме одговор како и зошто двете македонски фирми Симболико и Алфазет Македонија се избрани за подизведувачи во проектот за што ќе инкасираат околу 3 милиони евра од тендерот, вреден 11 милиони евра. Нема одговор ниту од двете фирми кои се нивните обврски согласно тендерот и што точно тие треба да направат пред, за време на изборите и по нив. Она што е познато е дека дејноста на Симболико е кол и контакт центри и дека тие се фирмата со која МВР склучи 4 договори вредни 1,8 милиони евра за набавка, работа и одржување на повикувачкиот центар. Првите аларми околу компетентноста на Dermalog се вклучија откако германските медиуми објавија дека оваа фирма била одговорна за набавката на биометриска опрема во Афганистан во 2018 година, која во септември 2019 година била користена на председателските избори во Афганистан и затаила поради што резултатите од изборите биле официјални и конечни со закаснување од 5 месеци.